Лаймска болест, туларемија, тифус, низа инфекција, алергија, седни од можните сериозни заболувања доколку не касне крлеш, истиот остане неколку часа, па и неколку дена по прикачувањето на нашето тело. Крлежите не скокаат ниту летаат, тие се добро сокриени во високите треви и растенијата. Крлежите се ектопаразити кои представуваат вектори за пренесување на разни спирохетални бактериски паразитарни инфекции. Кргажат знае да достигне големина до 1 сантиметар и знае да предизвикаат инфекции од типот на лаймска болест или борелиоза, потоа туларемија, повеќе типови на трески, во многу ретки случаеви парализа, меѓутоа сепак тоа во некои други региони, не тука во Македонија. Убодот од кргажат најчесто е безболен. Тоа е најголем проблем, бидејќи тој се присрствува за кожата без ние да осетиме. Најбитна е инспекцијата на телото, особено кај малите дечиња. Најчесто луѓето кои приметат кргаш, сами реагираат. Меѓутоа, сепак, мој совет е да се отиде кај најблискиот дерматолог во најблиската поликлиника како би се извршила оваа интервенција. Затоа што постои опасност од побрзо инфицирање на човекот, нели доколку сам проба да се извади, човекот да го извади кргашот, а нели не знае како. Бидејќи крлежите, значи, најчесто пренесуваат инфекции доколку веќе се инфицирани од претходно некои диви животни, ставорци и така натаму. Значи, при самото вадење, доколку се стисне малце посилно телото на крлежот, може побрзо да се вбризга крвта во човекот, нели како би се пренела инфекцијата побрзо. Потоа може неправилно да се отстрани главата, да остане, да настанат разни алергиски реакции и така натаму. Значи, сепак би препорачал да се изврши оваа интервенција од стручно лице. Затоа важно е да го прегледате секој дел од телото, а дерматологот Филиповиќ советува да се проверат најпрво оние помалку видливи места, како што се задушите, подпазувите, во папокот, веднаш штом се вратите од природа. Доколку има крлеш на било кој дел од телото, доктор Филиповиќ информира самостојно да не го отстрануваме крлежот и да се упатиме во најблиската медицинска установа, каде стручно лице ќе не интервенира соодветно.